Зошто успевавме? Затоа што израснавме. Затоа што созреавме. Затоа што прифативме ти, јас, тој и таа до тебе, тој позади тебе, тоа пред себе, тоа сме сите ние, граѓаните. Со истата потреба да подадеме рака и истата потреба да ни биде подадена рака. Затоа што граѓаните го препознаа својот партнер исто како што и ние го препознавме нашиот партнер, граѓаните на Република Македонија. Така, почитувани, се гради солидарно општество. Така се гради држава на еднакви граѓани. Стоиме на зборот. Секој е важен. Затоа овие пратенички листи отвараат место за сите. Во нив не има од различни региони, од градови и села, од различни професии, од различни етнички заедници, од секаде, од секоја пора на општеството во кое што живееме.